Ако некогаш во бутикџиската улица со години не можеше да се најде слободен деловен простор, а квадратниот метар држеше мошне висока цена, денеска работите значително се изменети. Дури и на најтрговската улица која се протега од кај полицијата до градскиот плоштад, празни со огласи за издавање стојат неколку атрактивни дуќани. Во другите делови на градот, простор за трговија или друга дејност се нуди повеќе од било кога порано. Ваквите состојби несомнено зборуваат за негативните тенденции по поглед на куповната мок на граѓаните, која пак е последица на стагнацијата во стопанството која се провлекува повеќе од една деценија. У наше село беше еден дуќан овде во оваа територија. Сега има на секој метар дуќан. Што сакаш има? На секој човек дуќан има. И па нема промет, нема. Нема потрошувачка, нема и не може да обстане тоа. Слаб капитал, треба да се работи. Се смалуваат луѓето, нема тоа. Заситен пазар. Презаситен е пазарот со роба. Куповната моќ е можда не баш на ниво. Сето тоа има влијание за дуќаните. Наливот на инвестиции во градежништвото доведе до зголемување на деловниот простор во градот, бидејќи како по непишано правило, приземјата па дури и првиот кат на новите згради за колективно домување се наменуваат за деловни простори. Граѓаните во Шега се прашуваат кој